Нема позитивни на коронавирус меѓу учениците кои беа офатени со скрининг во средните училишта во Гостивар. Сите тестирани добија негативен резултат. Екипата од Службата за епидемиологија ги посети сите четири средни училишта во градот и земаше брисеви од децата за кои претходно родителите потпишаа согласности. Денеска почна скринингот во средните училишта, почна во техничкото, економското и медицинското училиште и таму учениците се излезени негативно. Од утре се почнува и во основните училишта од 9:30 сабајле, па ќе продолжува во текот на денот. Состојбата во Гостивар со COVID-19 е стабилна, немаме позитивни случаеви ни од учениците, ни од наставниците, така и што и во градинките состојбата е стабилна моментално. Во некои училишта не беа тестирани сите ученици ставени на списокот поради отсуство или други причини, но најголемиот дел сепак се уфатија со проверката. Ние бевме известени пред, значи, и со декларација на родителот, дадоа декларација 28 родители, од тие денеска само 21 беа тестирани ученици, ни фалат уште седум, што нормално е некој да не дојде или да се повлече, но немаме информација зашто не се денеска овдека присутни, а се известени нормално. Ќе видиме, ќе ги прашаме што е проблемот и во наредниве ќе бидеме известни и од центарот кај се води оваа работа, значи, ќе бидеме во контакт и ќе видиме дали ќе продолжиме во наредниве денови и со други ученици или како ќе биде. Скринингот за ковид во основните училишта ќе се спроведе утре. Управите се подготвени и велат дека, откако им било добро објаснето на родителите за целта и начинот на тестирање, ги добиле потребните согласности. Првата недела малце имавме недоразбирање зашто не знаеа за што се работи. Меѓутоа, после од кога разговаравме со класните раководители, дојдовме, значи, ги објаснивме добро работите, дека не е ништо страшно, дека сепак се работи само за еден обичен тест, каде што се зема од нос, мислам, примерок, каде што дали има детето или нема ученикот ковид. И потоа бројката, значи, од 45 испадна да е многу поголема, 65 родители ни се јавија самоволно да бидат нивните деца да бидат во тој список, да се тестираат. Скринингот во училиштата со брзи антигенски тестови го врши Министерството за здравство во соработка со Министерството за образование. На ниво на Македонија предвидено е да се опфатат околу 8200 ученици, додека во Гостивар вкупно 296. Надлежните појаснија дека активностите се со цел рано откривање и превенција од коронавирус.